И локалните производители на цвеќиња се вклучија кон новоформираната Македонска цветна унија и преку неа доставија неколку барања до Владата на Република Северна Македонија, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и до Министерството за економија, со цел да се справат со кризата и да ја заштитат својата дејност како дел од стопанството. Во официјалното барање, производителите на цвеќе, цвеќари, евент агенции и увозници на цвеќе наведуваат дека и тие се гранка од стопанството, навидум невидлива и мала, но многу важна за ширењето на оптимизам и позитивна енергија помеѓу луѓето. Преку барањата се бара и тие како дејност да бидат опфатени со економските мерки на граѓаните. Ви пренесуваме дел од нивните барања. Ние сме со вас во сите ваши убави моменти, во вашето секојдневие, во вашиот дом и градина. Научно е докажано дека цвеќето го подобрува расположението, го олеснува стресот и го зголемува психолошкото здравје и нивото на енергија. Не дозволувајте оваа убава и кревка гранка од стопанството да згасне. Затоа, ние како Унија бараме покривање на бруто плати за време на епидемијата, покривање на придонеси за дополнителните три месеци и дополнителни олеснувања за производителите на пролетен расад и режан цвет.